Борбата во категорија до 62 килограми, Рама, Албанија, Танчев, Југославија. Категорија 62 килограми, Рама, Албанија, Танчев, Југославија, борба на душекот А. На душекот Б се уште трае борбата помеѓу Байрактари Турција и Црнобрња Југославија. Ево продолжението немаат освоено и двајцата, нити еден бод, имаат по две јавни опомени. Слуши се, исто. Се уште очекуваме судиската одлука, бидејќи по регуларните 5 минути и по продолжението од 3 минути немаме добиено победник. Судиска одлука, победа Байрактар, а победа Црнобрња Југославија. По нерешениот резултат, судиска одлука, победа Црнобрња Југославија. Следна борба на душекот Б, категорија 57 килограми, Максимов Бугарија, Желјковиќ Југославија. А на душекот А започна борбата во категорија до 62 килограми, Рама Албанија и веќе стандартниот репрезентативец Танчев Југославија. Започна борбата и на душекот Б, категорија 57 килограми, Максимов Бугарија, Желјковиќ Југославија. Ако Танчев успее да забележи победа, ќе се пласира во финалет. На Танчев му треба само ова победа за да биде во финалет.
категорија 62 килограми и победа Танчев Југославија. Танчев Тони Југославија. Следната борба